Да ли е безбедно купување лекови преку интернет? Секако дека не е безбедно да се купуваат лекови преку интернет. Зошто? Затоа што таа проблематика не е регулирана со закон. Што укажува тоа? На што укажува тоа? Кога нешто е регулирано со закон, значи дека се воспоставени критериуми. Критериуми за начинот, како се доаѓа до тој лек, кој е изворот, кои се пропратните документи за тој лек и така натаму. Самиот факт што не е регулирано со закон, значи не е безбедно. И доколку има такви случаи во пракса, не се знае изворот на тој лек. Најчесто се тоа лекови во странски пакувања, без упатство на јазиците кои што се зборуваат во Република Северна Македонија, што значи не е безбедна ни употребата на тие лекови. Затоа ценам дека и доколку има такви случаи, доколку некој ја следи оваа емисија, да не нарачуваат лекови преку интернет, затоа што никој не гарантира за тој лек. Тој лек не ги поминува редовните постапки, што секој лек кој се наоѓа на нашиот пазар ги поминува преку Агенцијата за лекови и медицински средства, тоа што значи контрола на квалитет, проценка на фармацевската, хемиската и биолошката документација, со што се гарантира безбедната употреба на тој лек во државата. Значи, никако да се купуваат лекови од непроверени извори и затоа што тоа на некој начин е и нелегален внес на лек во, во државата, позади кој никој не стои.